Слушај приказна. Малото семе на вистината. Во едно далечно кинеско царство живеел мудар цар кој барал наследник. Но наместо да избере принц, решил да им даде шанса на сите деца во царството. Еден ден ги собрал и на секое дете му подарил по едно семе. „Засадете го ова семе и вратете се за една година со растението што ќе го одгледате“, рекол царот. Меѓу децата било едно момче по име Веј. Веј го засадил семето во најубавата саксија што ја имал. Го полевал, го чувал и секој ден гледал дали ќе никне нешто. Но ништо не се случувало. Минувале недели, а потоа и месеци. Другите деца раскажувале за своите растенија, а кај Веј саксијата сѐ уште била празна. Тој се обидел повторно со нова почва, повеќе сонце и повеќе вода, но семето не никнувало. По една година дошол денот кога сите деца требало да се појават пред царот. Сите носеле прекрасни цвеќина, големи грмушки и зелени растенија. Само Веј носел празна саксија. Му било срам, но сепак решил да ја каже вистината. Кога царот ги разгледал растенијата, не изгледал воодушевен. Потоа застанал пред Веј. „Зошто твојата саксија е празна?“ прашал. Веј ја наведнал главата. „Се обидував цела година, ваше височество, но ништо не израсна.“ Царот се насмевнал. „Токму тебе те барав.“ Сите останати деца биле збунети. Тогаш царот рекол: „Семињата што ви ги дадов беа сварени. Од нив не можеше да израсне ништо. Сите други донеле други растенија. Само Веј имаше храброст да биде искрен.“ И така, Веј станал наследник на царството, затоа што царот знаел дека чесноста вреди повеќе од најубавото цвеќе. Поука. Искреноста понекогаш е тешка, но секогаш е правилниот избор.